На третиот ден од Божик, православните верници го одбележуваат празникот посветен на болните, старите и сиромашните, познатиот Свети Стефан. Граѓаните уште рано изутрина ги посетија црквите и ги дигнаа панагиите за нивните семејства, посакувајќи мир, здравје и љубов. Неизоставен дел беа и молитвите, кои тие ги упатија до Свети Стефан, молејќи го Бога за нашето спасение. Свети Стефан. Важен ли е за нас христијани? Важен е, вај ден е за болните и за сиромашните празник. Па празнува се, кој си празнува, празнува, кој не. Имиња? Имиња слават си. Например, јас имам Свети Ангел, на Свети Ангел си славам, на маж. А дигат ли се панагиите? Дигат се. Мрсно или постно? Јас знам, мрсно е. Оти постија, нели, до Божик и сега е мрсно. Нели? Што посакувате, еве, на сите? Мир, здравје и у цел свет мир да има. Среќа, здравје, љубов. Денеска е третиот ден на Божик. Свети Стефан, да. Слава сине, нека е. На сите желбите да и се исполнат, живи и здрави најпрво, се најубаво. Празнува ли се у Штип Свети Стефан? Па кој си слават имиња, слави, празнуват си, а. Имен ден? Имен ден и даде, имен ден, слава. Празнуват. Има тие што си празнуват, си празнуват. Постно или мрсно е денес? Мрсно е, мрсно е. Од Божик навака постите завршија, мрсно е. Нека е за Нова година. За Нова година. Инаку празникот Свети Стефан менува ден, но не и дата, и секогаш се паѓа на третиот ден од Божик, односно на 9 јануари. Денес имен ден одбележуваат Стефан, Стефанија, Стефка, Стефчо, Стојан, Стојанка и Стојмен.